Добро вечер, благодарам на организаторите за поканата. Јас сум Олгица Кузмановска од Институтот за физика на ПМФ. Инаку сум астроном, поточно астрофизичар, така што пред се ќе ги изложам закучоците и резултатите од археоастрономските истражувања на локалитетот Татичев камен, или попознат како планинско светилиште или мегалитска обсерваторија Кокино. Како што сите веројатно знаете, локалитетот се наоѓа во северозападниот дел од Република Македонија на 30 на километри од Куманово, близу селото Кокино, на врвот на неовулкански рид со надморска височина од 1013 метри, од чиј врв се пружа навистина прекрасен и прегледен поглед на околината. Археолошките истражувања почнаа 2001 година, ги работеше пред се археологот Јовица Станковски и археолошкиот материјал датира од сите фази на бронзеното време, како и од раното железно време. Сушност, археолошките артефакти покажаа дека локалитетот бил користен како планинско светилиште за бронзенодопската земјоделска заедница во околниот регион. Археоастрономските истражувања покажаа дека и локалитетот бил еден вид на мегалитска обсерваторија. Се работи за долгогодишни астрономски истражувања. Се разбира не обсерваторија во она модерна смисла на зборот, нели, како место во кое се работи наука, туку место од кое константно и во подолг временски период се наблюдувале движењата и менувањата на движењата на некои сјајни небески објекти, пред се сонцето, месечината, а и некои сјајни звезди. На тоа укажуваат пред се астрономските позиции, и тоа не било кои, туку многу значени, многу специфични астрономски позиции на сонцето и месечината, кои се означени на камените блокови во вид на камени засеци. Всушност, и самиот состав на неовулканските адезитни карпи дозволува формирање на вакви засеци, затоа што тие имаат и природна предиспозиција да се едноставно кршат вертикално и хоризонтално. Така што на тој начин древните градители може да полесно не само да ги конструираат маркерите, туку и некои поголеми конструкции. Се разбира, ако зборувам за астрономските истражувања, тие не се најбитни овде, тие само ги докажуваат и ги следат археолошките истражувања, а она што археолошките истражувања покажаа е дека се идентификувани неколку религиски култови. Јас нема да навлегувам детално во нив, затоа што не сум археолог, но интересно е дека еден од нив има соларно-хтонични карактеристики, односно, веројатно, Сонцето бил важен објект во организацијата на религиските ритуали на Кокино. На тоа укажува и овој фрагмент, од сад, на кој што се гледаат декорации кои што се типични за бронзеното време, не само во овој регион, туку во Европа, но она што е уникатно се овие цртежи на Сонцето, што повторно укажуваат дека веројатно постоел некој вид, слободно се изразам, некој култ на Сонцето. При тоа ќе почнам поред. Оваа фотографија веројатно сте ја виделе, тоа е најкарактеристичен дел од објектот, така наречената ритуална платформа, која што е составена од вештачки зарамнет камен и на која што се конструирани камени седишта или тронови. Овие камени седишта се свртени кон исток, односно наблюдувачот кој би седел на едно од тие камени седишта, би ги гледал овие вулкански карпи, кои се доста близу, на неколку десетина метри, оддалечени, и на нив е токму идентификуван оној главен астрономски маркер на локалитетот, така наречениот, ние го нарековме, ритуален маркер. Она што овде гледате е изгревот на Сонцето низ ритуалниот маркер. Без да навлегувам во пресметките, значи,
ќе кажам само дека астрономските пресметки се направени прво со геодетски мерења, со одредени трансформации, за да се добијат одредени константни агли кои не зависат од местото на наблюдувањето. Конкретно, овој агол, делта, кој се нарекува деклинација, тоа е висината над небескиот екватор и не зависи од местото на наблюдувањето на објектот. Деклинацијата на маркерот, гледате, изнесува околу 18 степени. Со оглед на тоа дека археолошките истражувања покажаа дека веројатно Сонцето и текако било значајно за бронзенодобските луѓе на Кокино, она што заклучивме е дека оваа деклинација одговара на деклинацијата на Сонцето, која се менува од ден на ден, значи на деклинацијата на Сонцето во два датуми на годината. Едниот е во средината на мај, а другиот е на крајот на јули. Исто, она што е посебно значајно пред се за астрономите, е дека деклинацијата одговара на една од само 4 битни позиции на месечината, конкретно позицијата на минимално отстапување во текот на зимата. Ќе кажам нешто по-детално покасно за тоа. Но еве да почнам со овие датуми кои се карактеристични за Сонцето. Пред се овој датум кон крајот на јули. Она што заклучивме е дека веројатно тој датум бил значаен за прославите кои се поврзани со жетвата во регионот. Самата жетва се разбира била најзначајниот настан за една земјоделска заедница од која зависел целокупниот нејзин опстанок. Па така и веројатно била повод за различни свечености, а археолошките артефакти, кои јас овде нема да ги покажам, укажуваат дека имало многу свечености на ритуалната платформа, а исто и на други делови на локалитетот. Значи, едноставно, на ова овде фотографија, втората, се гледа поглед од самиот ритуален маркер, кој е високо на врвот на локалитетот, и како што може да видите, од ритуалниот маркер се гледа само еден трон, на кој што седи токму овој човек, така што Сонцето би осветлувало, само и осветлува, тоа може да се види, нели, кон крајот на јули, само еден од троновите, односно камените седишта. Веројатно, едноставно, во тој период, тоа сабајле, тоа на утро, кон крајот на јули, се славела жетвата, така што Сонцето постепено, низ ритуалниот маркер, го осветлувало каменото седиште, на кое што седел, нели, поглаварот на племето, во улога на врховен свештеник, и на тој начин почнувале свеченостите на жетвата, или во оној термина кој го употребиме од брзеното време, на тоа свето соединување на Богот на Сонцето со Божицата мајка, односно со земјата. Така што овој датум веројатно има токму само религиски карактер. Но тука приказната не се завршува. Интересно е дека самиот маркер не е обичен отвор кој е онака направен веројатно веќе од природни отвори на врвот на локалитетот, туку представува правец, затоа што овде на овие долни карпи е направена транша, едноставно правец или транша на сончевиот зрак, за да може точно да удри на едно од седиштата. Сега, оној втор датум во средината на мај прво не беше значен, за да по долги години се направат некои нови археолошки испитувања и се открие друг дел на локалитетот, така наречената северна платформа. Значи, таа се наоѓа некаде овде, северната платформа, и од неа всушност го и гледаме истиот маркер. Тоа е двоен маркер, односно направен е отвор и кон северната платформа. Самата платформа, само кратко ќе кажам, еве овде, значи тоа е платформата Е, ова е платформата со тронови А, и ова се, нели, насоките кон ритуалниот маркер. Самата платформа се разбира има археолошко значење пред се. Ова е, нели, северниот зид, откриени се кружни конструкции, обредни јами во кои што се ставале дарови, има доста фрагменти од керамички садови. Ова се вотивни фигурини во облик на нозе или женско торзо, кои што имале одредено магиско значење. Значи, откриени се доста археолошки артефакти на неа. А од астрономски аспект,
Само се вратам назад. Од астрономски аспект е всушност значаен овој нејзин дел. Како што гледате, тоа е мала платформа на која што имаме вештачки зарамнет камен. Веројатно и таа била користена за наблюдување, односно како едно место на кое што се гледа источниот хоризонт, односно се гледаат овие карпи. Конкретно овде се снимени рано на Сабајле и ритуалниот маркер. Еве го овде, истиот тој ритуалниот маркер кој што се гледа од платформата Е, односно ритуалната, се гледа и од северната платформа. Овде е прикажан изгревот на Сонцето на еден од најзначајните датуми астрономски за изгревот на Сонцето во текот на годината, а тоа е во времето на рамнодневицата, односно еквиноксот. Сушност, деклинацијата на истиот тој ритуален маркер од северната платформа е од прилика 0, што е и деклинацијата на Сонцето во време на еквиноксот, во 2 дена од годината, 21 март и 22 септември, нели, оние денови кога почнува пролета, односно есента. И еве само кратко овде да ви прикажам, едноставно Сонцето или ајде изгревот на Сонцето во текот на годината се менува по овој пат. Помеѓу овие две екстремни позиции, тоа се летен и зимски солстици, и на средината на овие позиции се наоѓа еквиноксот, односно рамнодневицата, како што ние викаме. И веројатно овие позиции биле означени не само на Кокинот, туку и во многу други објекти од тоа време низ светот. Едноставно Сонцето бил најзначаен објект од небото и неговиот изгрев сигурно бил следен од практични причини пред се. Така што овде гледате токму, го гледате изгревот на Сонцето во март, исто е така и во септември, и тоа низ маркер кој од прилика има аголна големина колку што и сончевиот диск. Сега, овој ритуален маркер гледано од северната платформа има и друго значење. И тоа заклучивме така што идентификуваме уште 3, односно 4 маркери, но овие 3 се значајни, кои овде баш изгледаат како еден од многу засеци, но кога ќе се застане на платформата, тие баш се издвојуваат, чии деклинации одговараат на деклинациите на само една звезда. Тоа е звездата Алдебаран, најсјајната звезда на созвездието Бик, а инаку и најсјајна на небото, позната според некои извори уште од времето на Палеолитот. Едноставно, овие маркери на Алдебаран одговараат од прилика на периодот кога Кокино, односно локалитетот бил користен како планинско светилиште од 20 до 15 век пред нашата ера, а дополнително на тоа и самиот ритуален маркер е всушност не само маркер за Сонцето, туку и на звездата Алдебаран. Алдебаран во 2000 година пред наша ера, тогаш кога светилиштето било изградено, тоа археолозите кажуваат, Алдебаран имал деклинација пак од прилика околу 0 степени. Така што овој маркер предпоставуваме веројатно и маркер на една звезда, на тоа кажуваат овие нови овде маркери нејзини, затоа што деклинацијата на звездите се менува. Прилично споро, но во текот на стотици и илјадници години таа се менува. И еве овде ќе го покажам само Алдебаран, тој е црвен чин и е значаен уште по нешто. Затоа што изгрева веднаш по еден од најзначајните објекти над звезденото небо, познат на сите древни цивилизации, а тоа е звезденото јато Плејади. Можеме да го видиме и од Скопје, околу 6 до 7 звезди се гледаат зимно време, ако не е баш осветлено. И самото негово име означува следбеник на арапски, така што Алдебаран и Плејадите обично биле наблюдувани заедно. Тоа е окото на бикот, всушност овде. Доколку бил наблюдуван Алдебаран из ритуалниот маркер, тогаш бил означен всушност неговиот хелиакален изгрев. Хелиакалниот изгрев над звездата означува едно утро во годината, кога таа станува видлива пред изгревот на Сонцето, по долг период кога не била видлива. Не била видлива затоа што изгревала под Сонцето. И едно утро таа одеднаш се појавува пред изгревот на Сонцето.
Тој астрономски израз, но е познат на многу древни народи. Овде дадов само два примери. Пример, хелиокалниот изгрев на Сириус ги означува годишните поплави на Нил во Стар Египет, во периодот на Средното кралство, а значајно е и дека хелиокалниот изгрев на една друга звезда, Арктурус, бил значаен за планинските светилишта на Крит, помеѓу кои има доста паралели со Кокино, конкретно. И еве, што тоа значи, ако се поврзат едноставно овие два изгреви? Досега имаме само еден маркер, кој означува битни некои астрономски феномени. Станува значаен оној датум на средината на мај кој го спомнав на почетокот. Средината на мај е токму и датумот на хелиокалниот изгрев на Алдебаран. Значи, средината на мај, кога сонцето изгревало низ ритуалниот маркер, гледано од троновите, истовремено и Алдебаран изгревал овде, низ истиот тој маркер, но гледано од северната платформа. Не можам да го сликам, затоа што неговата позиција денеска е сосема поинаква. Но тој изгревал токму овде. Значи, од прилика 2 месеци по пролетната рамнодневица се случувал хелиокалниот изгрев на Алдебаран, а во исто време, овде го меревме, го пресметувавме, а во исто време, значи овде е хелиокалниот изгрев на Алдебаран, и во исто време сонцето изгревало низ ритуалниот маркер. Тоа се случувало еднаш во годината, односно за сонцето 2 пати, но веќе го протолкував оној датум на крајот на јули. Веројатно тоа бил период на различни прослави поврзани со новата година, не астрономската, туку периодот на славењето на топлото време, на будењето на природата, на едноставно растењето на житата, а такви празници ги имаме и денес. Ќе го споменам само нели Ѓурѓевден, кој исто се слави во мај. Тоа е едното сценарио, а овде ќе споменам уште едно друго, може би и тоа било значајно. Тоа е оној момент дека истиот овој маркер, ритуален, гледан од троновите, ја означува една од најзначајните позиции на месечината. Едноставно тоа е периодот на минимално нејзино отстапување во зима. Нема овој цртеж овде да го објаснувам, само ќе кажам дека во текот на 18 години, едноставно месечината, толку го гледаме една нејзина фаза, би поминала низ овој маркер само еднаш, значи на секои 18 години. Односно на секои 9, доколку разгледуваме отстапување не само во зима, туку и во лето. Значи тоа се баш специфични позиции, повторно докажано е дека такви позиции биле наблюдувани во различни мегалитски обсерватории, посебно на британските острови. Така што ако овој маркер ја означувал и месечината, во тој случај би бил значаен датумот на еквиноксот на сега во септември. Некаде по рамнодневицата, но сега есенска, месечината се искачувала се погоре и погоре на хоризонтот, претпоставам полната, таа била нели највпечатлива, се до еден момент кога изгревале некаде пред зимскиот солстици низ овој ритуален маркер. Значи, ова е исто едно интересно сценарио. Повторно правевме паралели со различни такви истражувања и на други цивилизации и локалитети. И овде, без да навлегувам, еве дадов некои само примери. Алдебаран има некои едноставно предпоставки дека и во времето на палеолитот, пример, ова е цртеж од пештери во Франција, може би едноставно луѓето го пресликувало небото. Па ова личи на плеадите, толку звезди би гледале, 6 до 7, на сосема добро аголно растојание, овде би се наоѓал бикот, тоест Алдебаран, окото на бикот, а овие овде точки се хијадите, уште едно битно звездено јато, значи еден вид пресликување на небото на созвездието бик. Па понатаму овде наброев уште некои примери, нели, во бронзеното време изгревот на бик и неговите најсилни звезди би го означувал периодот на орање и сеење во Медитеранот. Во Стар Египет исто така било значено
Ова се некои хелиакални изгреви на Алдебарен и Бетелгес во Португалија. Еквиноксот, хелиакален залез овде на Плеадите бил значен во Франција, понатаму транзитна полна месечина преку Плеадите во време на еквиноксот во Древна Кина. Сега зошто ја споменувам Древна Кина, тие се различни цивилизации, но битно е од астрономски аспект дека на исти географски широчини всушност се гледа исто небо. Така што древните кинези на нашата географска ширина од 42 степени би го гледали истото небо, истите сјајни звезди како и луѓето од Кокина. И уште неколку овде примери набројав. Едноставно, ваквите феномени не се уникатни за Кокино, туку и за повеќе цивилизации од тој период. И сега, до сега споменав само еден маркер и оние неколку кои ги поддржува. Овде ќе ја покажам и она последна платформа која кажува дека за да се конструираат оние маркери, веројатно Сонцето било перманентно следено. Значи, секое утро, едноставно, некој го бележел изгревот на Сонцето, за да може во текот на годината да ги означи неговите екстремни позиции. Ова е астрономската платформа, еве овде, близу до платформата со троновите. Ова е вештачки зарамнет камен, нема археолошки артефакти, на неја не се најдени археолошки артефакти, но има една стаза овде изработена, која веројатно му служела на тој древен наблюдувач, свештеник или кој бил, за да секој се бале се качува и едноставно го наблюдува, бележи изгревот на Сонцето. Самите карпи, ќе видите, се многу блиску. Зошто преку оваа стаза? Затоа што овој дел бил свет и се користел нели само во одредени прилики. Ова е панорамска слика, не изгледа баш вака, ова е панорамска слика на вулканските карпи од астрономската платформа и она што предпоставуваме дека всушност ова се овде вие бели екстремните позиции на Сонцето, солстици. Летен, зимски солстици, еве го изгревот. Овој маркер е посебно интересен, затоа што е баш во облик на подковица и има аголна големина колку и Сонцето. Еквиноксот би се наоѓал овде, но веќе е веројатно искршен, така што Сонцето изгрева прво над овие планини, па потоа на маркерот, но тоа е онака оштета. А истражуваме, нели, има некои индиции дека може би се означени и овие екстремни, односно тие карактеристични позиции на месечината, но на Сонцето сигурно, затоа што на тој начин се изработувал едноставен сончев календар со кој се планирале верските активности, а биле поврзани со земјоделските активности, со обстанокот на заедницата. И само еве на крај да споменам, нели, она што главно скептиците го споменуваат е дали тие маркери се вештачки или не се разбира на Кокино има и многу природни процепи, и тие природни процепи биле искористени за да се конструираат маркерите. Па овде ќе споменам неколку аргументи кои делуваат премногу онака прецизно за да изгледаат случајни. Пред се, го гледате овој маркери на солстици, едноставно маркерите имаат форма на подковица, едноставно малку се делкани за разлика од карпите кои се кршат онака вертикално и хоризонтално. Понатаму аголната големина барем на 2 потполно се совпаѓа со аголната големина на Сонцето, на небесниот свод. За ритуалниот маркер имаме не само отвор, туку имаме транша правец, а секои 2 точки чина точно определен правец кој не може нели да се менува. И на крајот се работи за астрономски позиции кои не се било кои, туку се прилично прецизни и едноставно никако не може да бидат предвидени доколку само вака ги погледнеме нели карпите над Кокино. Тоа е се од мене. Благодарам.